Наша стратешка цел како партија беше да се бетонира датумот на избори. Преку глава име на граѓаните од предвремени избори. Нас ни беше тоа најважно практично од сѐ во денешните разговори. Преку глава име на граѓаните од предвремени избори. И она што е најважно, забетонирано е дека нема одлагање на изборите. Не се секирајте, нема избори. Оставка немам намера да дадам. Ниту пак прифаќање на преодна влада. Вие треба да отстапите од премиерската функција. Кога ќе ја напуштите? Сѐ што е договорено согласно договорот, од наша страна ќе си биде испочитувано. Како што пишува во договорот. Барањето за преодна влада во Македонија е можно и остварливо, но без ВМРО-ДПМНЕ го нема. Размислувате за техничкиот премиер, бидејќи вие треба да го предложите како партија? Нормално дека размислувам, кога ќе дојде време, за тоа ќе соопштиме. Јас да се повлекувам би било кукавички чин. Денешниот договор е резултат на желбата на ВМРО да се надмине кризата или резултат на објавените материјали? Како, не разбирам. Кои објавени материјали? Јас многу му благодарам на Заев што го пушти денешните креирани материјали. Изборите се желба на ВМРО да се надмине кризата или се резултат на материјалите? Не, изборите се желба на ВМРО-ДПМНЕ. Не се секирајте, нема избори. Преку глава име на граѓаните од предвремени избори. Оставка немам намера да дадам. Ниту пак прифаќање на преодна влада. Јас да се повлекувам би било кукавички чин. Вака е одлично. Каде на светот го има тоа?